Празен викенд без спорт, посебно фудбал, поминаа граѓаните во регионот, само затоа што ФФМ не била во координација со Државната комисија за КОВИД-19 и не знаела какви нови мерки и протоколи ќе бидат пропишани при организирањето спортски натпревари. Како се нашле во затечена ситуација, знаат само одговорните во Федерацијата, бидејќи во медиумите надолго се најавуваа и коментираа новите мерки и аналогно на нив новите протоколи на примена и постапување. Неочекуваното одложување на редовните кола во првата и во двете втори фудбалски лиги сигурно ќе се одрази негативно, особено кај поедини клубови, како од финансиски, така и од натпреварувачки аспект. Прекинат е континуитетот на натпреварување, а се засегнати и плановите на клубот. Гледачите засега се во втор план, бидејќи и без тоа ги нема на стадионите, иако редовно ги следат случувањата на спортските терени, посебно на своите миленици. Засега нема информации дали одложениот термин ќе се надополни со меѓуколо во некоја среда, на пример, или на крајот. Првенството ќе се пролонгира за една седмица.